се фокусирам на таа работа. По професија сум теолог, исто како Јонатан, се уште студирам преддокторски студии и зборот Божи мене ме фасцинира, можам да кажам. И во денешно време ќе слушнете многу проповедници кои што го проповедаат зборот Божи, но некако застрануваат или прават некои своји кривини, ставаат стоп знаци на одредени работи и прават дитур, како би било тоа англиски? Значи заобиколница од градежен пат. И сакаат нешто да донесат до Светото Писмо. Во мојот случај, за жал, ќе бидете малтретирани со доста грчки зборови. Бидејќи како теолог сакам да бидам доследен до зборот Божи и до тоа што зборот Божи го говори, што сака да го искомуницира. Зошто? За да ние станеме побожни, да ние подобро му служиме на Господ и да дојдеме поблиску до срцето Божјо и да ја разбереме Божјата волја. Но таа Божја волја е напишана преку перото на апостолот Павле и на сите апостоли и на сите писатели од Светото Писмо. И понекогаш тие треба да бидат протолкувани и треба да разберат што тие писатели сакаат да говорат првенствено на таа заедница од првиот век. Разбирајќи го тоа, што во овој контекст апостолот Павле сака да говори до заедницата во Филипи, ќе разбереме што тој сака нас да ни говори. Разбирајќи го сето тоа, нас ни останува само една работа. Да бидеме послушни и доследни на тој збор. Затоа да не должам многу. Кога беше Живко сега во Америка пред неколку дена, ние се видовме, ме изненади, прелета од кај мене, баш буквално прелета. Ден-два ние правевме мовет и он ми кажа дека он ќе проповеда од Филипјаните и јас му кажав, слушај, ја веќе направив една семинарска од Филипјаните втора глава. Значи јас онака издегустирав, направив таа цела една екзегеза или една работа што се вика на одреден текст, претежно на Филипјаните второто поглавје, 12 до 18 стих. Но како и да е, пред да влеземе во тој стих, би сакал да дадам еден контекст. Значи, целината на тој текст влегува во едно поголема целина. Значи, веќе апостолот Павле од првото поглавје, 27 стих, се до 30 до второто поглавје, до крајот на второто поглавје, дава една голема целина. И он започнува во 27 стих од првото поглавје пишува вака. Сега малце ќе се зачудите, бидејќи некои преводи нема да се согласат во ова што го читам, но ова е директен превод од грчки. Јас се потрудив да го прилагодам на македонски, да го доловам мислењето на оно што апостол Павле го пишува во Филипјаните, но сепак може да пратите, не е поразличен, но има некои работи кои што се многу битни за наше разбирање. И вика вака: само и секогаш представете се како добри граѓани, достојни за Христовото Евангелие. Многу битна работа што во Светото Писмо кај нас, се извинувам Ребека, може да прочиташ како пише 27 стих? Прва глава 27 стих. Давам еден контекст пред да влеземе во нашиот текст. Само однесувајте се достојно за Христовото Евангелие, за да можам јас било да дојдам и да ве видам, било да сум отсутен, да чујам за вас дека стоите цврсто во еден дух, дека еднодушно се борите заедно за верата на Евангелието. Првиот се, само однесувајте се достојно за Христовото Евангелие. А кај мене текстот пише овака: само и секогаш представете се како добри граѓани, достојни за Христовото Евангелие. Мене ми е жал што повеќето преводи не нагласуваат како добри граѓани. Бидејќи апостолот Павле сака да нагласи нешто во овој текст. Оригиналниот збор е полетеусте. Всушност тоа е зборот кој што ќе го видите во граѓи, кој што опишува како добри граѓани. Што тоа значи? Апостолот Павле
не ја исклучува можноста дека ние како христијани, кои што доследно живееме за Христовото Евангелие, треба да се однесуваме како добри граѓани тука, на земјата, но и во Царството Божие. Бидејќи ние како христијани живееме во еден, како да речеме, еден парадокс. Ние сме и тука, но ние и тежнееме кон Царството Божие. И ние треба да се однесуваме како добри граѓани. Но зошто апостолот Павле би рекол како добри граѓани? Апостолот Павле има контекст. И тој контекст е кон граѓаните во Филипи. А кои се тие граѓани во Филипи? Филипи, наш град во Грчка, во Филипи, од тука 2 сати, сум бил неколку пати таму. Тоа е едно место населено од од римјаните, и всушност тоа е единствен латински град кој што пребива помеѓу грците, и граѓаните во тој град се претежно војници или генерали од римската армија. И всушност тоа е една мала реплика или бледа слика на Рим. И сега, ако гледаме ние како се однесуваат граѓаните во Рим, сенаторите, републиканците, граѓаните, да бидеш ти римски граѓанин во тоа време, тоа значи дека ти имаш достоинство, ти имаш права, ти имаш се на дланка. Со други зборови, ти ги имаш што пишува тука, правата и привилегиите, но сепак ги имаш должностите и одговорностите како граѓани. И како таков, ти можеш да функционираш. Апостол Павле на неколку наврати ќе каже, јас сум римски граѓанин. Сега, тоа му беше привилегија, ама тоа го однеси во затвор. Затоа што се пуснеше во гради. Од друга страна, тие граѓани се војни лица. Значи, војно лице се знае еден офицер. Има став, има стас, има... Едноставно, тие што сме постари знаеме што значи генерал. Тоа не може да се... Има едноставно еден код на однесување кај војните лица кој што тоа е влегува во ДНК, со самиот тренинг, со самото однесување. И затоа апостол Павле кога вика само и секогаш представете се како добри граѓани, достојни за Христовото Евангелие. Он го има тој концепт и он и го нагласува тоа кон филипјаните, во кој што он бил одредено време евангелизира. Всушност тој е првиот град, ако можеме да кажеме во Европа, кој што апостол Павле доаѓа и го носи Христовото Евангелие. И што е интересно, во тој град апостолот Павле не се соочува со евреи или со синагога. Него тоа се генерали, тоа се претежно луѓе кои што се од пагански контекст. И затоа апостолот Павле кога пишува до филипјаните, не се соочува он со некои си големи проблеми или херези. Него тука се претежно етички и морален аспект или код на однесување на одредени христијани кои што он ги охрабрува или ги гледа во нивните, знаете како, ние сме како луѓе и ќе згазнеме еден на друг на нога. Сега докаде ќе оди тоа се зависи од нас. Не е ова како ќе отидеме во автобус на времето и извини. Во црквата имаме и ние малце и конфликти и знаеме да се јадеме, нели? Но апостол Павле ги подсетува, однесувајте се како граѓани. Не смеете ништо друго да размислите. Се, како граѓани на оваа земја, но и како граѓани од Царството Божие. Нема тука разлика. Тука е тој контекст што апостолот Павле сака да го каже како граѓани. Понатаму апостолот Павле во втората глава, од првиот стих до 11 стих, пишува: ако има кај вас добронамерност, љубов, разбирање, единство, понизност, служење, значи сите оние доблести, вика ако има, не е всушност да каже вие ги немате тие работи, него апостолот Павле подразбира дека ги имате, тогаш направете ме среќен. Направете ме доблесен, радосен. Можете да го проверите во Филипјаните 2:1. И во сета таа возбуденост апостолот Павле кога се соочува со филипјаните кои што им објаснува за оваа работа, доаѓа од таа една прекрасна поезија за Христос. И вика и Христос кој што не држеше до себе од провидноста, се понизи
И беше послушен всушност, беше послушен и се понези и умре на крстот. И затоа му е дадено најголемо име над сите имиња, и секој колено ќе падне пред него и секој ќе се понези, секој ќе се покае. Значи, едноставно, големината и грандиозноста која што апостол Павле ја опишува во таа една поезија за Христос, тој гледаме, е всушност еден етички аспект кој што Павле сака всушност да го нагласи на она што претходно го кажал, ако има таа доблест, ако има таа љубов, ако има тоа разбирање, ако има тоа понижност, добронамерност. Со одредена работа апостолот Павле не само што им говори на христијаните во Филипи да бидат добри граѓани за Евангелието Христово, него он ги повикува на еден парадоксален етички код на однесување. Бидејќи сето ова што го кажува апостолот Павле, во нашиот контекст би биле кодови на слабост. И еден генерал кој ќе каже па понизен, да служам, он не го разбира тоа. Како тоа се јас да служам? Кога јас живеам помеѓу Рим, кога јас сум ја, кај нас се робовите служат. Робовите се категорија на луѓе кои што служат. Ние сме достојни. Немаме ние концепт на понизност. Еден со друг, да се љубиме еден со друг. Нема таква работа. Тоа го пишуваат филозофите, тоа го пишува драмата, а тие што ни служат, тоа се робовите. И апостолот Павле сега им кажува, не луѓе, ова е Христовото Евангелие. Еден етички код, едно етичко однесување кое што е парадоксално во времето во кое што апостолот Павле пишува. Но тоа е соодветно со небесното царство, да се биде граѓан на небесното царство, и треба да биде соодветно на ово, на оваа земја. И сето тоа го надополнува со Исус Христос. Им кажува. Кој што беше понизен, и таа понизност доаѓа од неговата послушност кон Отецот и кон Светото Тројство. И доаѓаме до нашиот стих, до нашите стихови 12 до 18, и јас ќе ги прочитам, ќе бидат малце различни од нашите преводи, но имам причина, бидејќи како што спомнав претходно, во нашите Библии не е спомнато да се биде граѓанин. Во неколку наврати некои битни аспекти од тоа што Павле сака да го спомне во грчкиот јазик не се преведени или е малце извртена работа. И вика вака: затоа, мои возлюбени, или драги пријатели, или драги мои, како што секогаш бевте послушни, не само во моето присуство, туку и многу повеќе и во моето отсуство, со страв и трепет, или страхопочит, градете го вашето спасение или духовно здравје. Бидејќи Бог, кој действува или работи во вас, за волја и делување за неговото задоволство. Ке застанам тука. Ке идеме дел по дел. Апостолот Павле започнува со едно зборче затоа. Секогаш во Библијата, кога ќе читате и кога ќе дојдете до тоа зборче затоа и имате запирка, застанете. Не продолжувате понатаму да читате. Застанете тука. Зошто го говорам тоа? Затоа што, ако се она претходно што е напишано, не сте го разбрали, или се чудите што е тоа се, вратете се назад повторно. Прочитајте го тоа. Разберете што апостолот Павле се пишува во тој дел, во тој контекст, како што ние гледаме тука. И речете: затоа Павле сега ова сака да го каже. И ова е многу битна работа, бидејќи ние веќе влегуваме од целата крајот на првото поглавје и втората глава ние доаѓаме во тој заклучок. И апостолот Павле сака да нагласи нешто. Со други зборови, апостолот Павле користи многу императиви тука. Значи глаголска форма која што е команда, императив. Од првиот до петиот стих, во втората глава користи императиви, доаѓа Христовата поезија за Христос и повторно се враќа на императивите, тоа е заповедите.
И кога ќе го чуеме тоа зборче, затоа обрнете внимание. Мои возлюбени драги пријатели, апостолот Павле го користи тоа едно зборче агапето мои, од агапе, љубов, но агапето мој вика возлюбени мои, некои преводи даваат пријатели мои, некои викаат драги мои. Со други зборови, апостолот Павле може да се наметне на филипјаните како апостол кој што има авторитет. Или со други зборови, речникот што Павле го користи, тој војничкиот речник, кој што го гледаме тука, он може да го искористи тој војнички речник. И може би скоро цела црква може да го разбере, па да, овој речник ние го разбираме, команда извршење, команда извршење. Не, апостолот Павле со целиот авторитет кој што го има како апостол во црквата во Филипи, он им се обраќа како духовен татко. И вика возлюбени мои, пријатели мои, драги мои, ова што сега сакам да ви го кажам е битно, е важно, но не е како да ви наметнувам друга команда, него таа команда треба да ја разберете како команда од Христос. И вика, како што секогаш бевте послушни, многу битна работа. Послушни во што? Послушни во Христовото Евангелие. Послушни во она што претходно Павле го кажува, ако има, што подразбира дека има, добронамерност, љубов, служба, почит, понизност во служење. Знаете, тоа се врелини на еден христијанин. И тоа го нема во светот. Тоа е едноставно во денешно време реткост, раритет. Мислам дека треба да го ставиме во музеј, за да го зачуваме. Ама ние како христијани не смееме да помислиме дека немаме такви доблести, дека немаме такви етички и морални кодови кои што произлегуваат од Христовото Евангелие, директно од Христос, како пример. И вика, како што бевте послушни, послушни во овој контекст, самото зборче послушни се мисли дека треба да се слушне и треба да се изврши. Значи не е само послушен да... Не. Тука има една активност на слушање и на извршување. Да не ве гнјавам сега со грчки, но тоа е контекстот. И Павле вика, не само во моето присуство, не само кога јас бев кај вас, да слушате, да бидете послушни на Евангелието. Зашто ние многу знаеме кога одредена личност е присутна, сите се однесуваат различно. Ако директорот е на состанок, сите се... Ако директорот отишол на годишен одмор, и едноставно ги знаеме тие работи. Вика, не само во мое присуство, туку и многу повеќе во моето отсуство. Значи, всушност ги охрабрува филипјаните во тие етички кодови да јас не сум пример, присутен помеѓу вас телесно, но духовно сум. Но вие треба да ги надградувате, со други зборови, вие треба да ги култивирате тие етички и морални доблести кои што произлегуваат од Христовото Евангелие. Бидете послушни на таа работа. И вика, сето тоа треба да го правите со страхопочит или со страф и трепет. И вика, градете го вашето спасение. Или во некој кажуваат вашето духовно здравје. Сега. Малце ќе се задржиме на овој текст, бидејќи ова е една теологија. Ова е еден текст кој што во областа на теологијата, кај многу сколари, кај многу теолози, доволува прашање. Што тоа сега значи да ние го градиме нашето спасение? Дали Павле тука е парадоксален самиот на себе? Всушност, не парадоксален, него контрадикторен од тоа што го говори во Ефесјаните. Вие сте спасени по вера преку милост. И тоа не е од вас. Не можете ништо да направите за вашето спасение. Исус Христос умре на крстот. Ние пеевме песни каде што го нагласува Исус. Жртвата на Исус. Тој ги откупи нашите гревови, тој ги закова на крв и тој воскресна.
И се со други зборови вика, вие градете го вашето спасение. Ова ми изгледа како ние треба нешто да донесеме, да допринесеме до нашето спасение. Како дело. Дали апостолот Павле тука? Дали тука апостолот Павле говори за индивидуа, да го гради неговото спасение, или дали говори за заедница, да го градиме нашето спасение? Од друга страна, некои сакаат ова нешто да го извртат и да нагласат дека ова не е градење на нашето спасение, него ова е градење на нашето духовно здравје. И можам да ви кажам дека и двата превода држат вода. Зошто? Затоа што според Септуагинтата или грчкиот превод на Стариот Завет, во неколку наврати контекстот за спасение има контекст за духовно здравје. И ако гледаме ние во контекстот што апостол Павле, кои се етичките и морални вредности, тоа е дел од нашето духовно здравје. Па да, ние треба да ги имаме тие вредности на понизност, на служење, на добронамерност, на љубов, на честитост. Што се? Во контекст на Галатјаните 5 глава или плодовите на Духот Свети. А од друга страна, други ќе кажат, па секогаш апостолот Павле кога го користи зборот сотерија или спасение, нема врска со духовно здравје. Ама вика градете го. И доаѓаме до едно збунување малце. Како се јас да го градам? Дали треба нешто да допринесам до моето здравје или тука имаме нешто друго? Одговорот е всушност во 13 стих. Пишува овака: бидејќи Бог кој действува работи во вас за волја и делување за негово задоволство. Бидејќи Бог кој действува, зборчето тука е енергија. Треба да објаснам што значи енергија. Мислам дека немаме потреба од енергија. Со други зборови вика: градете го, тоа е нешто што ние треба да направиме, но тоа градење, тоа делување е всушност е поддржано од ова што Бог го прави, всушност од оваа енергија кој што извор на тоа градење. И вика тоа нешто е за негова волја и за негово делување кое што му носи задоволство. Со други зборови, ние не можеме ништо да направиме во нашето спасение без енергијата, без Божјото делување или почеток на тоа спасение. И тоа нешто е всушност за негова волја, или он делува така, и тоа нешто му прави задоволство на Господ. Некој ќе каже, па чекај сега, Господ тука е малце себичен, како тоа за негово задоволство. Тоа е негово право. Он го дал неговиот син Исус Христос на крстот да умре за нашите гревови. Значи, таа е енергија, таа една почетна, архаична, што вика, почетен мувмент, почетокот. Ама ние треба нешто да направиме на тоа спасение. Што е тоа? Тоа е нашето посветување. И всушност, послушноста кон посветувањето или тие етички и морални врелини, доблесни, кои што претходно ги спомнавме, го комплетира нашето спасение. Исус Христос не спасува. Амен. Точка. Ние не сме спасени по ништо друго, освен преку вера по милост, и тоа не е од нас. Но, со нашето делување или тој синергизам кој што Бог ни го дава, заради негово задоволство, ние го комплетираме тоа спасение, како на земјата и така за небото. Апостол Павле е тука многу јасен и гласен што се однесува до спасението. И им кажува на филипјаните. Понатаму, апостол Павле не застанува тука што се однесува до спасението и послушност во комплетирање на тоа спасение. Говори вака: правете се без ропот или негодување и расправи, за да постанете безпрекорни и чисти, Божји деца без вина или грешка, помеѓу изопачена и перверзна или расипана генерација,
каде што ќе светите како звездите на небото. Држејќи се цврсто до зборот, или говорете го зборот, на животот, како гордост за мене во денот Христов. Бидејќи не трчав залудно и не работев залудно. Правете се, уште еден императив, уште еден глагол, кој што всушност се надоврзува на првиот глагол императив, бидете послушни. Бидејќи ние сме послушни кон спасението, всушност, во градење и комплетирање на тоа спасение, сега апостолот Павле кажува, добро, ајде сега да наставиме малце место, да видиме практично како сета таа работа се работи. И вика сега, правете се. Всушност, се што правите треба да правите во послушност. Таа послушност иде кон Христовата послушност во претходните стихови кој што беше послушен на Отецот. И вика вака, правете се, што се треба да правиме, како се треба да правиме, како се ние треба да го градиме таа послушност или тоа спасение, со други зборови тоа посветување. Вика, без ропот, негодување и расправи. Апостол Павле се навраќа на Стариот Завет. Се тука е една интересна работа што дали филипјаните имале некој контекст со Стариот Завет, со евреите или не, тоа ќе остане дискутабилно. Дали апостолот Павле со неговото доаѓање во Филипи им го објаснувал Стариот Завет и тоа што се случувало во Стариот Завет, но сепак он користи два примера. Вика, без ропот. Кој од вас го читал Стариот Завет, знаете дека израелскиот народ, кој што беше изведен од египетското робство и кој што му беше ветена земја, останаа 40 години во пустината, вртејќи. Зошто? Заради тој ропот, заради тоа негодување. Се нешто им фалеше што Господ им даваше. И нонстоп, дури Господ ги казнуваше. Коревото племе скоро да го снема. Вика, без ропот, и он ги навра, и вика, и расправи. Сега, малце е чудно како апостолот Павле пред едни, да кажеме, војни лица, генерали, пензионирани, вика, без ропот и негодување. Искрено ќе ви кажам, јас кога бев во војска во Куманово, при крајот на мојата војна служба, малце беа нефер и ние одбивме команда. Значи јас бев во војна полиција, 5 вод противтерористички вод, кој што требаше да биде најелитната единица, најпослушната единица, да носи ред и мир, и ние одбивме команда. Со други зборови, одбивање на таква команда, според војните принципи идете на воен суд. Но ние немавме воен суд во тоа време, него имавме цивилен суд, а цивилен суд нема ништо со војската. И тогаш решија од водник па до генерал да ни дадат воен суд. Душата ни извади. Душата ни извади. Ден денес го. Тоа е еден вид на ропот. Сега како овие генерали ќе се бунат или негодување. Павле сака да каже, луѓе, слушате, колку и да сте добри, колку и да имате тие доблесни врелини, значи служење, понизност, тоа нешто треба да влезе во еден карактер, во едно однесување или во едно правилно поведение, што би рекла, со правилни мотиви. Не е само јас да служам, да бидам понизен, да бидам љубезен, можеме ние да имаме скриени мотиви позади сето тоа. Никој не ни гледа на нас во срцето. И Павле што ви говори? Правете го тоа без ропот и негодување или расправи. Не се расправите. Јас направив вака, јас направив онака, јас служев повеќе. Не. Апостолот Павле влегува тука во однесувањето на еден христијанин сега. Од спасението, градете го вашето спасение, вашата посветеност, доаѓа до нешто што, луѓе, ова нешто нека биде транспарентно. Нека вашето поведение биде резултат на вашата вера, со други зборови. Вика, за да постанете, од една страна кажа, немој да го правите ова,
Негативно и после кажува за да постанете безпрекорни и чисти, Божји деца без вина или без грешка. Со други зборови, апостол Павле сака да каже, вие треба да бидете транспарентни. Со тоа што кои сте, што верувате и како делувате. Не може едното без другото да биде одвоено. Тоа е една целина. Помеѓу кого? Вика помеѓу изопачена и перверзна или расипана генерација. Дали треба многу да говорам за контекстот во Македонија? И што се ни се случува тука? Не само тука, и во Америка. Мислам дека не треба да говорам повеќе. Гледаме, читаме и вика треба да светите како звездите на небото. Многу јасна работа. Во тоа време звездите на небото вечерно време јасно и гласно светат. Никој не прашува дали тоа е звезда или не е звезда. Дали тоа е светило или не е светило. Транспарентноста на звездите во ноќта е многу јасна. И он дава еден пример тука како тоа во тогашното време. Денешно време може да кажеме светите како рефлектори. Не. Може на никого очите да му ги извадите. Не е ни тоа поентата. Поентата е да бидете благи, угодни, транспарентни. Некој да ужива во тие звезди, ипак тие се светилка, ги осветлуваат ноќта, но тие се убава светилка. Носат благодет, убаво е за гледање. Павле е многу практичен што ние треба да. И тоа го прави. Како ние треба тоа да го правиме? Вика, држејќи се цврсто до зборот на животот, како гордо за мене во денот Христов. Држејќи се уште еден глагол. Цврсто држејќи се. Ни кажува сега на практична работа. Ова треба да го направите. Имате спасение, посветеност. Тоа посветеност достанува вика, треба да постанете безпрекојни. Како тоа ќе го направиме? Држејќи се до зборот Божи. Многу едноставна работа. Сега, тука има една работа која што зборчето држејќи се може да значи држејќи се цврсто до зборот во етички концепт, значи да читаме, да ги вадиме сите оние премиси што претходно ги прочитавме и тоа е нешто за нас и ние треба да ги применуваме во нашиот живот, или држејќи се со други зборови говорете го зборот. Во концепт Павле истиот збор може да значи етички или евангелизацијски. Сега некои коментатори, некои теолози ќе кажат не, ова е етички, затоа што некои ќе кажат не. Ако ние нешто правиме, ние сме транспарентни, ние сега треба да идеме да евангелизираме, да им кажеме на другите. Бен Видрентон, еден од познатите теолози на Асбери, он би кажал, па овој проблем е и етички и евангелизацијски. Вика, вие нема да евангелизирате ако немате етичко однесување, а ако имате само етичко однесување, а не евангелизирате, па што ќе ви е верата? Ставете си ја во джеп и носите си ја дома. Парафризирам со други зборови. Со други, интересна работа е што апостол Павле со едно зборче сака да искомуницира многу поголем концепт. Или што би рекле ние со еден камен две птици, како беше? Две муви, нешто така. Значи, држејќи се цврсто до зборот на животот, дали било тоа од етички аспект, кој што ќе не научи како да живееме, како да делуваме, како да се однесуваме, кое да биде нашето поведение и првенствено теолошки, значи ние говоревме теолошки, нашата етика и нашиот морал во никој случај не сме да произлезе само од однесување или од хуманизам. Не, од теологија произлегува и од сетото однесување ние евангелизираме, ние го прогласуваме зборот Божи. Значи тоа е да се држим и Павле говори понатаму вика како гордост за мене во денот Христов. Често пати кога ќе го сретнеме зборот гордост во Библијата, има негативен контекст или boasting. Павле неколку пати ќе каже, но ако се гордам со Христоса и со никој друг.
Но во овој момент исто Павле го користи истиот збор и вика како гордо за мене во денот Христос. Со други зборови Павле сака да каже сето она, браќи и сестри, пријатели мои, возлюбени мои, јас како ваш духовен татко, кој што со целиот авторитет кој што ми е даден, ова нешто ако го правите, овака ако се однесувате, овака ако размислувате, тоа ќе биде гордост за мене во денот Христов, есхатолошки, кога Христос ќе дојде или ја кога ќе бидам со Христос. Видите, за еден родител, најголема гордост е кога нивните деца се послушни и кога нивните деца се изведени на еден добар пат. Многу добро го знам. Мајка ми проплакала крв додека бев тинејџер и сето до онен момент кога дојде во црква. После тоа таа жена се препороди, бидејќи мојот претходен живот можам да кажам дека колки командант ние му бевме ментори. Мислам дека тоа кажува се. Таму ме водеше патот. Но кога постанав послушен на зборот Божи, на Христовото Евангелие, мојот живот се промени. Мајка ми се препороди. Замислете, жена да оди во школа, да ја даде документи, жена да ја викаат, жена... Тоа е еден срам за еден родител. Послушноста моја беше погазена, но беше обновена. Мајка ми си почина како горда жена, која што гледа својот син излегол на добар пат, бил послушен, има внуци, има жена, значи, по Божја промисла. И Павле вика, денот Господов, тоа ќе ми биде гордост, браќи и сестри. Не е само да им каже што да прави. И Павле сето тоа го надокнадува, вика, бидејќи не трчав залудно и не работев залудно. Павле всушност дава тука две метафори. Вика, не трчав. Он дава контекст од Олимписките игри. Луѓе кои што тренираат, луѓе кои што трчаат, кои што се уклучуваат во сето тоа. И не е ова само на тредмил, него ова се препреки. Павле ги трчал тие работи, дава една слика, да, во контекст на војнициве, на генераливе. Замислите кои тренинзи они поминува, колку трчање. И Павле вика во контекст на Евангелието. Јас го трчав ова, луѓе, за Евангелието, за вие го имате. И им кажува и не работев залудно. Сушто апостол Павле работеше со неговите две раце. Правеше шатори. Им кажува практична работа. Со други зборови, и вие ова што го правите, немој да трчате залудно и немој да работите залудно. Сушност, и не трчате залудно и не работите залудно, ако ова го исполнувате. Ова се тие етички параметри. И апостолот Павле тука дава една слика која што е драматична. И тоа е слика која што он ја носи од жртвена слика. Павле вика вака, но сепак, иако сум трчал, незалудно, иако сум работел, незалудно за вас, доаѓа до една кулминација, доаѓа до еден момент, вика вака, но сепак дури да бидам направен како излеана жртва на жртвениот олтар врз жртвата и служба или литургија за вашата вера, јас се радувам со сите вас. А и вие исто така радувајте се со мене. Павле е послушен на Евангелието и им покажува еден практичен пример на филипјаните со тоа што он вика јас ќе се направам како излеана жртва. Некој преводи таму вика како крвна жртва. Со други зборови некои би рекле апостолот Павле сега ќе умира за нив, бидејќи е во затвор или дека ќе умре. Малце е тоа дискутабилно. Бидејќи грчкиот збор тука што се користи е всушност излеана жртва и тоа се користи како веќе од Стариот Завет контекст, но и од грчката митологија. Значи апостол Павле повторно комбинира интересни метафори, интересни слики, кога веќе една жртва ќе биде направена.
на крајот се излева вино како доказ за таа жртва. Но тоа вино или таа течност која во никој случај не ја заменува жртвата. Значи таа жртва не може да замени ништо. Со други зборови Павле вика, жртвата е Исус Христос, луѓе. Немој да ме разберете погрешно. Но јас се изливам на крајот, вика, јас се предавам како вино. И тоа вино е доказ всушност за вашата вера. Вие, како мои браќа и сестри во Христа, Филипјани, драги мои деца, вие сте ја направиле таа жртва. Вие сте го прифатили Исус Христос како ваш личен Господ и Спасител. Вие сте поверувале и тоа е жртва од една страна. Значи самата жртва вие сте прифатили. Но јас со сето мое делување, со сета моја активност го поливам виното на таа жртва и ја оправдувам таа жртва. И вие мене заедно, бидејќи тоа е комплиментарно еден со друг. Во никој случај. И вика, понатамо тоа е служба или литургија. Тоа е нешто многу, тоа е мистично. И јас се радувам со сите вас. И ова е уште еден императив, уште еден глава. Јас се радувам со сите вас, а и вие исто така радувајте се со мене, им дава команда апостолот Павле. Со други зборови, послушноста на спасението, послушноста кон поведението, не носи до таа послушност на радост. И оваа радост не се појавува од радоста затоа што ние сме само од така радост, него радоста на послушноста е всушност Исус Христос. Послушноста кон Исус Христос е радост за нашето спасение. Ова е нешто многу подлабоко. Некој ќе каже дека апостолот Павле тука свесно се жртвува и умира за филипјаните. Тоа е парадокс, тоа е контрадикторно. Како ние може, кога умираме, да се радуваме? Само онака, да се радуваме, што би рекле ние. Едноставно не може, ние не го исклучуваме нашиот разум. Ние поминуваме низ таги, низ маки, тешко е, поготово сега короната. Колку животи одземе. Па мој најдобар другар Мирче Андреев, председател на Евангелска црква во Република Македонија. Не знам колку километри сме поминали. Не знам колку кило сол сме изеле заедно. Кога ја слушнав таа вест, па тоа е тага. Ја не можам да се радувам како овој свет што ви се радува. Но ја се радувам од една страна, бидејќи еден ден ќе бидеме заедно во небото. Ќе бидеме граѓани во небото. И од друга страна апостол Павле говори, вика, и вие радувајте се со мене. Бидејќи јас сум во затвор. Може би ќе ме убијат, може би не. Но од претходниот контекст Павле кажува, би сакал да дојдам да ве видам. Значи, така да, послушноста кон спасението или кон посветеност ќе не носи кон послушноста на поведението, однесувањето. И тоа однесување ќе ни донесе радост. И таа радост ќе можеме да ја споделиме со нашите духовни отци низ историјата, низ хероите на верата и локалните. Сакате негде Живко од една страна како пастор тука, еј духовен водач, духовен татко. Истото тоа што Павле го кажува со такво срце, Живко би го кажал кон вас, но од друга страна и вие се гордеете. Значи комплементарно е тоа. И таа радост ќе не воведе да бидеме искрени, вистински граѓани на оваа земја, тука во аеродром и во небото. Да, браќа мои, бидете доследни до зборот Божи. Да бидеме послушни, да бидеме гордост на Христа, да бидеме гордост на нашите водачи, да бидеме гордост на локалната заедница и на универзалната црква. Бидејќи тешки времиња доаѓаат. Мораме да бидеме различни,
Мораме да бидеме транспарентни, да светиме како звездите на небото. Но ако сето тоа не произлегува од таа длабока теологија, како примерот Христос што ни го даде, ќе биде се залудно. Порано или подоцна луѓето ќе приметат дали ние се фолираме или не. Се молам. Небесен Татко, ти благодарам за можноста и привилегијата да го чуеме Твојот збор. По Твојата милост, Господе, те молиме да бидеме послушни на Твојот збор. Да делуваме по Твојот збор и да се радуваме по Твојот збор. Да бидеме граѓани кои што ќе бидат пример на оваа земја и граѓани кои што ќе тежнеат кон Царството Божие. Небесен Татко, ти благодарам за Твојата милост, љубов, благонаклонетост, праведност. Ти благодарам Свето Тројство за се што ни даваш и ти благодарам за се што не ни даваш. Во името на Отецот, Синот и Духот Свети. Амин.